15. Два џуса, Кока-кола, виски. Отидов ја. Каде бе, батка? Ја нешто работа. Пиши. Кога стане реч за мене, батка, знаеш за каков клошар се работи, дека неам услови, дека работам кај другар ми у станче. А така, батка, вчера атерирам со авион у Гајба, загорен и наоштрен, да и се изрипам као циганче на цреша. Уште два џуса. Амбиент, батка, као у приказки. Ше ја ти расправам. Гасам светло, со лед. Гасам светло, пушчам танго и стартуем. И нормално, као секој угледен стручњак, почнем од горе. А мачево, батка, почеа да преде, што би рекле, ме прима као свое дете. Видиш. Завршувам со уво, нос и грло, нормално, почнем со абдомен, спрајт и мастика. И додека залажам со пупак, паралелно ја раскомотуем и се спремам за финале као два вискија и пиво, као у најбољи дани. Нормално, во меѓувреме и јас се раскомотуем, подесувам нишански справи. Влагам у финале, батка, и таман да опалам туш. Слушај, абе, пиши, де ми бабури многу таво само. А вата прајте. Понављам фази, да не сум утнал некоја. Батка, многу пушите. Немај. Али, батка, следи второ финале и втор туш. Е, сега, у таков момент, истреси ги пијари. У таков момент, батка, нормално сложуем фаца као тетреп пред сноше и ми пука жила у бубрег. И таман да ја прашам рибата кој ти е мој, батка, следи трет туш и бомба. Риба ни две ни три ми вика: „Ќе ти давам, бе, вол. Запали ме прво.“ Петинг. Што направи, бе, батка? Мој човек, мој човек. Виски. К15.